Добра вечер, почитувани, добре дојдовте во 86-тото коло на игрите на среќа, Лото 7 и Џокер. Се надевам дека ќе внесеме позитивна енергија во вашиот дом, затоа што ние сме тука расположени и ведри, но и дека ќе ви донесеме многу среќа во однос на игрите. Премијата за денеска за Лото 7 изнесува на 10 милиони денари, но секако треба да бидеме сигурни дека се ќе биде како што треба и дека се ќе биде регуларно. Токму за регуларност оваа вечер ќе се погрижат овие три дами кои што се денеска со мене во студиото, а претседател е Билјана Цветковска. Билјана, добра вечер за вас, но и за другите две дами. Дали е се подготвено за денеска, дали можеме да започнеме со игрите на среќа? Благодарам, Милена, се е подготвено и оваа вечер. Може да го стартуваме 86-тото коло и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Така, многу убаво си кажа и јас им посакувам среќа на сите оние кои што вечерва се со нас. Одиме со краток џингл за првата игра Лото 7. И пред да започнеме со извлекувањето, најпрво да ја погледнеме уплатата за ова вечерашно 86-то коло. Вкупната уплата 2.829.720 денари, бројот на комбинации 94.324, фондот на добивки 1.414.860 денари и фондот за седумка, како што кажав, 10 милиони денари. Во овој момент и посакуваме многу среќа на сите оние кои што ќе играат и можеме да започнеме со првата игра. Топчињата може да паднат. Во очекување сме на првиот број за оваа вечер. Првиот извлечен број е бројот 33. Запишуваме број 33. Одиме понатаму со вториот број. А вториот број за оваа вечер е бројот 36. Запишуваме 36. Да видиме кој ќе ни биде третиот извлечен лото број. Третиот извлечен број е бројот 1. Запишуваме сите број 1 и го чекаме следното бројче, кое што ќе видиме што ќе ни донесе и какви добивки. А тоа е бројот 37. Запишуваме 37, веќе ете имаме добивки со четири погодоци во вредност од 300 денари. Одиме со петото бројче сега. Го извлековме црвеното топче и веќе се дуплираат добивките со четири, пет и шест погодоци. Одлично. Да видиме што ќе ни донесе следното бројче. Следниот извлечен број е бројот 35. И веќе гледате, имаме пет петки, над 160 четворки во вредност од 600 денари, бидејќи, како што кажавме, се дуплира добивката. И следното бројче ни е бројот 22. И имаме една шеска. Одлично. И последниот број за оваа вечер е бројот, односно за првата игра, бројот 4. За жал, седумката не ни падна оваа вечер, но затоа имаме две шестки во голема вредност, многу петки, над 700 четворки. Им честитаме на сите оние кои што си добија. Еве ги броевите кои што ги имаме за вечерва. 33, 36, 1, 37, црвеното топче, 35, 22 и 4. И сега добитната комбинација, секако да ја погледнеме. 1, 4, 22, 33, 35, 36 и 37. И сега време е да го погледнеме и неофицијалниот извештај за првата игра. И како што споменавме, за жал седумката не ни падна, но затоа имаме две шестки во вредност од 357.678, 38 петки во вредност од 12.550 денари и 742 четворки во вредност од 600 денари. И очекуваниот фонд за добивка со седум погодоци за следното коло е 10 милиони денари. Им честитаме на сите оние кои што имаат добивка во првата игра, секако тука не завршуваме, ја имаме и играта Џокер, но најпрво да погледнеме една анкета од Скопје се селиме во Виница, да ги слушнеме граѓаните во Виница што ќе ни кажат. 10 милиони денари ќе испорача Лотарија на Македонија на некој од играчите на Лото 7. Огромната добивка е под сечија врата, а Лотарија на Македонија секогаш била дарежлива кон своите играчи. Виница е едно од местата каде играчите на Лото редовно имале добивка, но сега сметаат дека местото на големите 10 милиони денари им е во Виница. Сеа со дете коцкам. Од дете. Значи играте лото? Играм. А какви добивки очекувате да добиете од лото? Па, на пример, очекувам гребање репки, мепки, такви работи. А некој пат играм. Да падне, не го бара, сега не може да кажеме ние баш колку, колку е, толку е. Али да има нешто? Да има нешто, сигурно. Играм и да добијам. Јас играв може 40 години. Напред играех, па имаше некои добивки минимални, така, не сум имал дефинитивно некоја голема награда. Играме одамна. Очекуваме тие поголемите. Поголемите? Да, поголемите. Среќата на Лотарија на Македонија одат заедно и тие се најдобрите партнери на сите играчи, но од Виница велат дека овој пат среќата ја гледаат поблиску од било кога. Дали е крајно време да падне седумката во Виница, тоа е прашање. А, да се падне ли? Да. Да, да, треба да се падне во Виница, како да се још разигра повеќе народот. Може, може, може да падне. Редно е, а? Редно е, да. Па, мислам дека треба да падне, затоа што на многу места се паѓа, па и у Виница нешто да има некој интерес за играње. Па треба со среќа, треба. Треба со среќа, наравно. Да падне Лото 7 тука. Тука, да. Па нека падне. Ќе ми биде ќеф да падне. Да, поздрав до сите кои што не гледаат од Виница, но не само од Виница, туку и од останатите градови кои што не следат секоја среда и секоја сабота во 20 часот токму на оваа фреквенција. Инаку Државна лотарија лансираше мобилна апликација за проверка на добивка. Апликацијата е достапна на Play Store со име Државна лотарија на Македонија. Веќе не мора да одите на уплатно место за да проверите дали вашата потврда за уплата е добитна. Треба да ја скенирате потврдата за уплата со вашиот мобилен телефон и лесно ќе си проверите што сте освоиле и дали сте освоиле нешто. Време е за втората игра. Одиме, како што споменав за кратко, и со вториот џингл, да видиме што ќе добиеме. Секако ќе им посакаме среќа на сите оние кои што играат и Џокер, не само денеска, туку секоја среда и секоја сабота. Одиме со краток џингл. Пред да ги дознаеме и да ги погледнеме вечерашните топчиња, односно бројчиња, се извинувам, за оваа игра, да ја погледнеме уплатата, веднаш потоа ќе започнеме со истата. 485.880 денари е вкупната уплата за ова 86-то коло, фондот на добивки 242.940 денари и фондот за добивка со шест погодоци 4.834.538 денари. И може да започнеме конечно со играта, топчињата може да паднат. Првиот вечерашен џокер број е бројот 3. Вториот број е бројот 9. Запишуваме број 9. Третиот број исто така 9. Четвртиот број е бројот 2. Претпоследниот број е бројот 5. И последниот извлечен џокер број за оваа вечер е бројот 6. И ги имаме вечерашните џокер броеви, тоа се 3, 9, 9, 256. Повторувам, 399 256. А сега можеме да го погледнеме и неофицијалниот извештај за ова вечерашно коло и какви добивки имаме. За жал немаме со 6 и со 5 погодоци, но затоа имаме една четворка во вредност од 59.673 денари, 25 тројки во вредност од 1272 денари, 280 двојки во вредност од 114 денари и 2800 со еден погодок од вредност од 30 денари и очекуваниот фонд за добивка со шест погодоци за следното коло изнесува 4.868.000 денари. Им честитаме на добитниците и на првата игра и во втората игра. Не заборавајте да не следите на нашите профили на социјалните мрежи за да дознаете за сите новини кои што ги подготвува Државна лотарија. Ви благодарам што не следевте. Не заборавајте, секоја среда, секоја сабота, точно во 20 часот, Лото 7 и Џокер, игрите на среќа на лотарија. Следете не на Канал 5. Од мене пријатно, имајте убава вечер.